Битола од 15 до 19 април ќе пулсира во знакот на фестивалот на мода, култура и уметност, во рамките на кој традиционално ќе се одржи битолската модна недела. За потребите на истата ќе се одржи кастинг за женски и машки модели, но и шминкери, фризери и волонтери за работа. Поканите се сите машки особи, женски особи, што мислат дека припаѓаат на нештото, што имат афинитети кон истото. Значи кастингот не важи само за нив, од пред година две викаме и луѓе бараме што имат склоности кон шминкање, фризери, значи правење на фризури, луѓе што сакат да поможат во бекстејдж, значи како волонтери за работа и слично. Така да повикот важи за сите кои се интересират за истото и кои имат позитивна енергија и добра волја за работа. Ете, отворен повик секако кон сите заинтересирани, затоа што во тек се самите подготовки околу модната недела, што оваа година ќе понудиме на публиката секако модни љубеници. Тие што веќе си се одомакинија, како да кажам, најверојатно ќе бидат и ова година гости, веќе сум во контакти со дел од нив. Секако дека ќе има и некои што прв пат настапуваат. Или што мислиш, какво искуство е ова и за самите дизайнери, секако да ги представат своите колекции и модели на битолска модна недела, со оглед на тоа што нели имаме гостување и од странски дизайнери, меѓутоа какво искуство е и за самите кои што учествуваат нели манекени и манекенки на оваа модна недела? Па, еве конкретно за дизайнерите, мислам дека е голема одскочна даска што викат, нели, затоа што то се потврдило како практика во минатите години, голем дел од креаторите што учествувале овде, денес е еден од најдобрите креатори во Македонија. И не само тоа, току дел од креаторите што, ај во наводници да кажеме дека биле во некој сон повеќе години, битолската модна недела била причина да се реанимират и да се вратат во живот и да почнат понатаму да креират. Така да мислам дека е одлична шанса за сите нив. А да не кажам колку дел од нив благодарение на модна недела продолжиле да тоа да му биде животна цел, животен пат, значи се определиле за тоа да му биде струка, продолжиле на тој факултет, барале такви нели се добиле со такво звање и така натаму. А за самите модели што да кажам, значи за нив е исто предизвик, затоа што нели за едните за некое хоби, за некое тоа забава, за некои други навистина може да работа. Сами знаете дека еве неколку години со ред две девојки што нели учествуваат, овде учествуваат на модна недела во Љубљана. Дали ова година ќе имаме дополнителна програма, нели освен самите модни реви, нели во изминатите години знаат нашите битолчани влюбеници во модата, дека имавме изложби, имавме прикажување на филмови поврзани со модата? Да, значи нели то почна како тренд од пред 2-3 години, кога Брајан Адамс нели имаше видео и тоа се покаже како успешен момент во нештото. Така да продолжуваме со тој, да речеме со таа пропратна програма, што морано не мора да значи дека треба да биде безусловно поврзана со модата. Нели од минатата година истите тие филмски проекти се наместо во центарот каде што се случуваат главните збиднувања е префрлен на ТЕРА телевизија, така да сето тоа ќе продолжи ова година и не гледам причина тоа да не биде и понатаму да се развија во некој си може би поголем фестивал или нешто слично. За да се биде модел, се потребни одредени физички карактеристики. Овде ќе научите дека изгледот е помалку важен и корисен, доколку не поседувате цврстина на карактерот и корисни алатки, односно, вистинска стратегија за спроведување на истото, за еден ден да станете вистинска личност, без разлика дали во иднина ова ќе биде ваша професија или не. Ова го истакнува Илија Талев во својата книга «Како да станете модел», чија промоција беше на модната недела минатата година. Кастингот ќе се одржи оваа сабота 21 март во Центарот за култура Мала сала од 14 часот. На оваа модна недела досега своите колекции ги изложиле Лили Кадинска, Никола Петровски, Олгица Георгиевска, Миро Мишлен, Славица Котевска и многу други македонски, но и странски дизајнери.